По трети пат обште на Ново село организира фестивалот на Смоларскиот костен под крошите на легендарната Беласица. За ова година традиционално, како и предходните години, ние обезбедивме на сите намерици, на сите туристи, на сите посетители на ова прекрасно место полатон костени, кои ќе ги испечиме и кои ќе ги понудиме на сите ни. Покрај тоа приготвавме и во оваа прилика сакам да се заблагодарам на вредните раци на нашите домаќики, на нашите жени, на овдешните специалитети кои ги подготвиа за оваа прилика. Понатаму сакам исто така да упатам голема благодарност до нашите дечиња, до нивните вредни раци кои изготвиа голем број на ракотворби. Во оваа прилика сакам да го поздравам и високиот представник на UNDP во Република Македонија, господјата Луиза Винтон, која е овде присутна со нас. Голема благодарност и до граѓаните на населеното место Смолари и на сите граѓани на општина Ново село, кои допринесува за оваа манифестација да успее и да биде во контекст и понатамошните и понатамо да се одржува традиционалниот фестивал на Смоларскиот костен. Сакам да истакам дека и покрај ладното време и покрај дождот, ние еве успеавме денеска да привлечеме голем број на гости, не само од нашата општина, него и од цела Република Македонија, па можам да се пофалам дека имаме гости и од Република Бугарија, реков предходно и од Америка, и од Република Грција. Ова не престанува, Ново село и понатаму ќе ги негова традициите и ќе понудиме и ќе го нудиме и понатаму овој фестивал на сите намерици во нашата општина. Ова допринесува за развој на нашиот туризам, на руралниот туризам во нашата општина. I'm really delighted to be here today in Ново село for the Chestnut Festival. Многу сум среќна што сум присутен денеска на овој фестивал на постенот во Ново село. And I thank the mayor for his very kind invitation to join his community on this beautiful day. Зашто сум благодарна за поканата на градоначалникот на Ново село да можам да присуствувам на овој прекрасен ден. Yesterday we celebrated UN Day in Macedonia and I'm pleased to consider this as a continuation of our celebration of the United Nations system in Macedonia. Вчера го прославивме денот на Обединетите нации во Македонија и овој настан денеска го сметам како продолжение на таа прослава на празникот на Обединетите нации. And as UNDP, I can say we're very proud that we'll be working in this area on keeping all the rivers and lake water clean and pure for the future as part of a project that's supported by the Swiss government. Како UNDP многу сме среќни и задоволни што имаме таа привилегија да работиме во овој регион заедно со општините да придонесеме кон заштитата на реките, на акумулациите, на сите водни ресурси на регионот. Поздравувате ли Смоларскиот костен? Did you try the chestnuts? Of course I tried the chestnuts. They're wonderful. And I have to say it's one of my first times to have chestnuts fresh from the fire. So it's really a special experience. Еден од првите од ретките пати да проба свежо печени, варени костени. Многу е среќна поради тоа, многу и се допаѓа. Се разбира дека најбитно за руралните стабини да се одржуваат вакви фестивали со кои што ќе се промовираат добовините на нашиот крај и на сите краишта во Македонија, руралните краишта. Јас сум многу среќен што оваа манифестација секоја година станува се помасовна, која што придонесува не само костенот, значи сите, би рекол, продукти и производи кои ги дава Беласица и овие краишта на нашата земја може да се видат од туристите. Имаме туристи буквално цела Македонија, имаме оваа година од Бугарија и од Грција, има представници од двете американски држави. Имаат можност да го пробат највкусниот костен во државата, значи нашиот костен, односно Смоларскиот костен, е најмал, меѓутоа е највкусен од сите и тоа секогаш што бива проверено го има кажано. Како се зове нашиот род на костенот? Смоларскиот костен. Да, годинашниот род на костените беше одличен. Мислам на родот, а на големината не беше баш како прошлата година. Помали? Помали беа. Се гледат и самите костени овде. Меѓутоа имаше повеќе род за разлика од лани. А модусот цената како е годинава? Па цената беше солидна, од 40, 50, па и 60 на пазарот. 6 денари мислам беше на пазарот костен. Доаѓа до страна да го купуваат? Имаше доста трговци ова година.
от Скопје, от Тето, па тука нашите стромиджани. За Русија слушам имало откуп, да. Добар беше, за разлика од Ланија, многу по-добар. Населението треба да биде задоволно, бидејќи имаше многу род и се собира денеска, например, 3-4, ако идат на Костене 100 кила, тие се прави 5000 денари. Значи, солидна цена. Мислам, оти треба да бидам задоволен. По пети пат се пече таа година Костене. Родо, много род Костене имат, само по-ситни са таа година. Сите нема вкусен, не? Вкусен, благ Костен. Некото от години ќе бидат сърбливи Костените, вај година са здрави. Много народ, колко секој година и таа година. Колку ова манифестација е одузување на, нели, на фестивал за Костендијана, да речеме, може да привлече и туристи, па и горе број на откувачи токму од Смолари да го откуваат Смоларски Костен? Па, секој година, от таа година дојдеа многу откупувачи за откуп на Костене. Имаше голема побаровачка. Дек се пласират, не знам да кажем, побаровачката голема. И туристи, што гледате, доаѓаат од цела Македонија туристи. Дури од странство идат туристи. Цената на откуп, за разлика од лани, од мината година, годинава, како е? Годинава, годинава по-добра. Се бара ново Костене това година. 40-50 динара. А во поредно со другите години, која беше цената? Другата година беа 25-30, таа година до 50. Да, јас го имам пробено Смолавскиот Костене, многу квалитетен, многу убав. И анома се година во година он умира, веќе болест има и се помалку го има, затоа и малку поскапни година. Зошто умира? Како болест има, во шумот има болест и масовно умира. Годинава верува дека е поситен, но повкусен. Да, ситен е, а повкусен е бидејќи е попечен. Поиспечен беше како вегетацијата поголема на зрење и он е созреан на дрвото и за тој е по-квалитетен. Доаѓате често на вакви манифестации тука на Смолар? Да, јас сум секој пат тука од Смоларски зет. Така да, познат ми е и Беласица ми е позната и Костено е квалитетен доста.